Добре дојдовте на финалниот настан на предизвикот за млади истражувачи во организација на Фондот за иновации и технолошки развој. Го поканувам господин Зоран Заев да ви се обрати. Почитуван министер за образование и наука, почитуван министер за здравство, кој што ми се приклучи после состанокот што го имавме, почитуван директор на Фондот за иновации и технолошки развој, почитувани ученици, почитувани ментори и наставници денес овде присутни, почитувани граѓани. Дозволете прво да ви посакам добре дојде во владата. Дождот ја промени локацијата школка во градскиот парк, но колку е убава владата со деца, со ментори, со директори, со наставници, имајќи во предвид какви мачни состаноци овде поминуваме, ви посакувам навистина добре дојде денеска овде, во владата, на овој прекрасен настан, кој што има сериозна намера да испрати мотивирачки пораки до генерациите кои што доаѓаат, а тоа сте вие. Секако, сега слушнав да му честитам роден ден на директорот на Фондот за иновации и технолошки развој. И обично луѓето за роден ден добиваат нешто, тој ќе мора да даде 4 милиони денари на децата, заради тоа што се потрудиле. Почитувани, за мене представува голема чест и радост што сум денеска овде, заедно со двајцата министри и со директорот на Фондот за иновации, да ги наградиме најуспешните 20 основни и средни училишта кои земаа учество во предизвикот за млади истражувачи. Креативното размислување кај децата и младите во образовниот процес е основа за развој на иновативноста. Истражувачкиот дух и мотивираноста на учениците да дојдат до нови знаења, до нови податоци, релевантни вистини, информации и научни факти треба да бидат постојано поттикнати во рамките на образовниот процес, од општеството и во семејствата. Креативноста, љубопитноста, истражувачкиот дух, како и мотивираноста да се постигнуваат нови успеси, како вредности што ги поседуваат учениците, понатаму во животот прераснуваат во визија и здрави работни навики на лидери и успешни млади луѓе, кои во својата компетативност и желба за нови достигнувања и успеси ги отвараат перспективите на иднината. Мотивираните млади луѓе се градителите на стабилна и економски перспективна иднина на секоја земја. Такви млади луѓе и се потребни секако и на нашата Македонија. Во вас, драги ученици, млади истражувачи, го препознавам тој креативен потенцијал што е потребен на нашата Македонија. И со вашиот вложен труд и резултатите што ги постигнавте, денеска го потврдувате тој факт. Во иднина, знам дека многу од вас ќе имаат успешни блескави кариери на познати инженери, експерти, лекари, хирурзи, наставници, научници, музички звезди, политичари, професори, програмери, бизнисмени и така натаму. Ние возрастните имаме обврска да ги отвориме сите патишта што водат кон таа надежна и перспективна иднина за вас младите. А ваша обврска е да бидете вредни ученици, да покажете интерес, со труд и посветеност да им пристапувате на вашите училишни обврски и во училишни активности. Сакам да знаете дека сите ваши успеси се наша голема радост и мотив да се продолжи напред. Од септември секако ве чекаат нови предизвици, а сега ви посакувам долг и убав летен распуст. Да се одморите, да другарувате со вашите другари, убаво да си поминете летото и да уживате максимално. И секако да прочитате по некоја лектира. На самиот крај ви честитам на овој заеднички тимски успех. На училиштата, на учениците и на менторите. Со нетрпение, јас и сите ние во владата го очекуваме следниот предизвик, на кој сум убеден дека ќе има учество на уште поголем број на училишта. Ви посакувам на сите убаво, топло лето и уште многу успеси во вашите животи. Благодарам.
Доаѓа?